македонскиот народ штипи штипјани, му должиме многу на великанот кој што го посејал семето на независна Македонија, кој што ни остави аманет на демократски начин да се бориме и да ја развиваме нашата држава, Република Македонија. Дали го правиме тоа на вистински начин, останува да, еве, го констатираат она кое што, луѓето кое што живеат во денешна Македонија, но на кое што морам да го потенцираме дека градот Штипе, град во кој што има три институции кои што го носат името на учителот, тоа е Универзитетот Гоце Делчев, Националната библиотека Гоце Делчев и Основното училиште Гоце Делчев, во кое што се спроведува образовниот процес, во кој што се едуцираат младите генерации и во кој што се трасира патот на младите генерации да го продолжат аманетот на великанот, а ние како чинители во општеството, јас како градоначалник, имаме посебна одговорност да ја почитуваме неговата идеологија и да се бориме за независна, суверена, развиена Република Македонија. Чесни е што денес можеме да одбележиме 121 годишнината од смртта на великанот на македонскиот народ Гоце Делчев. Ние како институција која што го носи со гордост неговото име, секоја година организираме заедно со Општина Штип, го организираме овој настан. Од посебно значење е да се држиме до принципите кои овие великани ги поставија, односно неговата изјава во контекст на образованието, науката и сваќањето на светот како поле за култура натпревар помеѓу народите е една од водилките на активноста на универзитетот и верувам дека следејќи ги историските принципи кои што овие великани ги поставија, универзитетот и нашата држава ќе одат напред.